И покрај предупредувањата дека со ваквиот настап ги крши изборните правила, техничкиот премиер Оливер Спасовски продолжува да си води кампања во работното време и со државни ресурси. По канализацијата во Арачиново, денеска беше на увид на градинка во Волково. Се правда дека промовирањето проекти за време на кампања немало врска со партиите. Ние како влада ќе одиме и ќе ги промовираме, ќе ги презентираме сите проекти кои што ги градиме. А после 16:30 ќе ме видите и мене на терен, каде што ќе ја водам политичката битка. Но не одговори што е разликата кога како премиер промовира проекти што ги остварила оваа влада и кога како кандидат и носител на листа на СДСМ го прави во суштина истото. Спасовски и неговите сопартијци на минатите парламентарни избори секојдневно критикуваа дека ВМРО-ДПМН ја злоупотребува владата за партиски цели и бараат одвојување на партијата од државата. За него имало разлика помеѓу канализација и споменици. Не можам да се сложам дека би било добро да промовираме проекти кои што ќе значат градба на споменици и на непродуктивни трошоци како што тоа го правеа во минатото. Од антикорупцијска комисија велат дека политичарите за време на кампања мора да се воздржат од вакви посети, затоа што очигледно намерата е да се влијае на гласачкото тело. Зошто токму во овој период се прави контролата, да се види до кај се обектите, така? Јас би препорачала политичарите да се воздржат од такви посети, за да не влијат на гласачкото тело на тој начин. Затоа што резултатите си се гледаат и без да одат они на терен. Препорачавме и кога почна изборите да се воздржуваат од такви посети. Тоа не е децидно забрането во законот, но фактички врши суптилно влијание врз гласачкото тело. Првиот човек на Државната изборна комисија за Алфа вели дека сите функционери треба да внимаваат во какво својство и на каков увид наветени проекти се појавуваат. Можам само да апелирам до сите носители на функции да внимаваат на своето однесување на организацијата на јавните настапи. Премиерот повика да не се злоупотребуваат државните ресурси во изборна кампања, но токму сега, кога започна кампањата, заедно со другите владини функционери, се впуштија во активности да виделе докаде им се проектите. Во изминатите три години, ретко бевме сведоци високи владини представници да одат на терен и да проверуваат канализации, градинки и улици.